I hope you'll forgive me, I'll speak in English. I've enjoyed so much the opportunity to come here today and to meet with the prosecutor in his office here. The purpose of the visit today was to see some of the equipment that our embassy colleagues have donated to the office here, that I believe will make prosecution of cases more efficient. It's also an opportunity to look at the programs that we are doing together to reinforce the judiciary in this country from top to bottom. And that is, as I think you all know, a top priority for the embassy, for me, and for Washington. So it's been a great opportunity. It's a great system. The interoperability, I think, will really increase efficiency. And I'm delighted that we were able to be a part of this. So thank you for the warm welcome today. Добро, најпрво да се благодарам пред се на американските граѓани и преку нивната администрација што добиваме вакви донации и што ни помагаат едноставно во секојдневната наша работа, а со крајна цел да им овозможиме на граѓаните на оваа држава некаква верба конечно во институциите на системот и добивање на некоја правда која што очигледно сите ја посакуваме. Се работи за сериозна донација која што ќе ни помогне во секојдневната работа и од технички и од суштински аспект, затоа што многу побрзо можеме да работиме на одредени докази и прибирање на доказен материјал. Се надеваме и на понатамошна соработка со Американската амбасада, односно со нивните и преку обуки од нивна страна и преку други вакви потреби кои што би ни помогнале во форензичка некаква обработка на информации на она што го прибираме како доказен материјал, дека ќе дојдеме до онаа цел која што на крај сите ја посакуваме. Тоа е она што можам да кажам. Благодарам уште еднаш. Може прашање околу истражните центри и борбата со корупцијата, господина Амбасадорке Агер, вие уште пред да дојдете од првиот ден овде, спративте порака дека топ приоритет, како што рековте и сега во изјавата ви, е борбата со корупцијата. Може ли по неколку месеци од тие првични изјави да кажете оценка дали забележувате некакви поместувања со оглед на тоа што медиумите секојдневно објавуваат нови афери за криминал и има чувство дека можеби не се расчистува со соодветно темпо овие афери кои што се објавуваат? Thank you for the question. It's an important one. I've been here since November, as you all know, and corruption has been in this country for far longer. So it is not a problem that can be fixed within a matter of months. And there are also systems in place that require examination. This is what is so helpful to come here today and look at how crimes are prosecuted, regardless of whether or not they're financial crimes, whether or not they are blatant types of corruption or others. And so we want to be partners with this country in ways that will make it clear to its citizens that this system is there for them. That will take time. It is not something that one computer system, frankly, is going to fix immediately. But it is a priority. And as I explained earlier when we met, I have one goal in my time here as the ambassador. It is to ensure that I do everything I can and that my team does everything we can to increase the faith of the citizens of North Macedonia in their judiciary. And if there are ways in which we can do that, then I will do everything in my power to make sure that that happens. Амбасадорке, во однос на корупцијата, веќе кога сме тука, сите сме во очекување на Американската црна листа веќе од почетокот на годината. Кои македонски имиња ќе се најдат? Ќе има ли некој имунитет? Well, first of all, as I think I've explained, there's not just one list. We have a number of lists. They are created, developed in Washington. These lists are also very dynamic. And so it isn't, please don't expect that one day we will come and say,
voila, here's the list, we're done. It is a constant process because, as we saw today, looking at the system, corruption in its many different forms is happening every day. So there are people that are worth considering, and then because the system in Washington is such a very careful legal one, it requires time, and it requires research into the alleged crimes to ensure that we are not putting someone on a list where they don't belong. And so it's a changing and shifting thing. I think that within the coming months that we will see a name or two, and that will be a process that continues. It doesn't stop, so it's a continuous one in Washington. And as my colleague Joanna knows, because she works on this every day, this is a conversation that we at the embassy also have with Washington every day. So it is something that we follow carefully and that we will continue to work on each day. Madam Ambassador, speaking of corruption, do you think that the children and other family members of our politicians can fight corruption and crime, since there were a lot of them in the list of Academy of Judges and Public Prosecutors? I'm not going to comment on those particular lists. The embassy is not a part of that. We're not a part of designating who is put into any one institution. I can tell you that in the United States, the laws for nepotism are very, very strong, and I believe that they're important. And so I can't comment on how those names, I have no idea about the qualifications or merits of any of those individuals, but I think it's very important that you all as journalists ask the questions, because that's part of your role, is to make sure that the public, that you on behalf of the public are asking some of the tough questions. One more, and then Јас имам сега. Да. Во контекст на црната листа, економските санкции гледаме дека се помалку имаат ефект. Дали има други механизми што се разгледуваат? Well, as I said, there are more than one type of sanction that the United States employs. Some of those are financial, and it is, in my experience and observation, they can be very effective. Some of those have to do with visas, some of them have to do with other legal mechanisms. And so what I can tell you is that in Washington, they look at every possible formulation for that, and an individual can be found to be sanctioned under more than one category. And so this is something that we look at and try to look at as fully as we can under our legal system, and we'll continue to do that. We take it very, very seriously. Thank you all so much. I really appreciate it. Srećan praznik. Srećan praznik. All right, take care. За истражните центри, што значи оваа донација конкретно што е и колку истражители има моментално во истражниот центар на... Значи нема да ги кажувам спецификите на конкретната донација, од причина што тоа се алатки кои што помагаат во истражување на кривични дела, така да тоа е во конкретни предмети се знаат кои се тие алатки, се работи повеќе за техничка опрема, делумно за форензика која ни помага да екстракираме одредени податоци. А во однос на истражните центри, овој истражен центар е прилично екипиран и во односи на стручна служба и во односи на истражители. Сега може би малце бројот треба да се зголеми во зависност од тоа колку е потребата на годишно ниво, но секоја година се повеќе и повеќе предмети се работат во истражниот центар. Значи оваа година имаме околу, минатата година зборувам за 2022, околу 150 на предмети кои што се работат од страна на истражниот центар. Сега имаме 5 истражители, имавме 7 истражители и сега во овој момент мислам дека има потреба за уште тројци истражители кои што треба да ги регрутираме, меѓутоа специфична е работата на истражители во обвинителство, така да треба да ги избереме кадрите кои што можат да одговараат токму на таа работа и ќе отвориме веројатно некаков оглас во однос на тоа и ќе ги избереме кандидатите. Околу актуелно убиството кое се случи завчера во старата Скопска чаршија, докаде истрагата, има ли нешто ново, имате ли конкретно осомничени лица и што постапува во обвинителството?
Значи, согласно законот за кривична постапка за такви тешки кривични дела, обвинителството е известено веднаш откако е дознаено за убиството од страна на прв орган кој што се известува е Министерството за внатрешни работи. Нормално тоа си е процедура, веднаш е известено и обвинителството. Обвинителството во овој случај постапува по тоа известие, дежурниот обвинител веќе има излезено на лице место, има одредени насоки дадено во однос на криминалистичко прибирање на доказен материјал, криминалистичко обработување на сето тоа, таму кај што се потребни наредби за одредени действија од страна на полицијата се дадени такви наредби да се овозможи законито прибирање на доказниот материјал, но фазата на откривање за која што збориме се уште не се откриени, фазата на откривање е во целост на органите на откривање. Органи на откривање е правосудната полиција, во овој случај орган на откривање е Министерството за внатрешни работи за вакви кривични дела за кои што се они надлежни. Така да координацијата на сето тоа го прави јавен обвинител, меѓутоа откривачката функција и начинот на кој што ќе дојдат до одредена трага, сознание и сето тоа сепак тоа е криминалистичка работа која што повеќе познавање и знаење има полицијата која што е обучена за сето тоа нормално. Но она што треба јавниот обвинител да го даде, тоа го даде и одредена консултација во однос на прибирање на одреден доказен материјал. Тоа е се што можам во овој момент да кажам во овој случај. Дали по на истата тема? За наставок сакам да прашам со амбасадорката, од инсертите што ги видов од снимателите, него видов претседателот на Вишето обвинителство, него поканивте ли се работи за некаква некоординација? Не, овде не е никаква некоординација, едноставно ова си беше истражниот центар е основното јавно обвинителство Скопје, значи истражните центри се формирани со одлука на јавниот обвинител на Република Северна Македонија и тоа е неговото присуство затоа што е ништо друго нема. Дали по добрен глас ќе отворите постапка за тендерот за надзор за коридорите 80? Значи, основното јавно обвинителство не постапува по предмети кои што се во врска со јавни набавки, тоа е конкретно. Си има обвинителство кое што има конкретни задолженија за такви предмети кои што се во врска со јавни набавки, нормално разбирливо е дека треба да биде насочено тоа прашање на друго место. Веројатно до јавното обвинителство, а тоа ќе ви одговарат со посебно. Лубевски, имаше претходно мафијашки убиства пресметки изминатите години, кои немам информација дека се расчистени, како на Джелјо, на Рузвелтова, на Идризи претходно низ годините. Зошто овие мафијашки пресметки остануваат расчистени, се уште има ли некоја која што е во некоја фаза или? Значи, сите тие што се водат како нерасчистени убиства, значи не се затворени предмети. Тие сите се прибира доказен материјал, некои се споредуваат, дали се појавуваат исти работи на различни места. Значи, се уште оваа фаза на постапката која што не можам конкретно да ви кажам дали ќе има конкретен завршеток за одреден... Поминати се години затоа. Поминати се затоа што се работи очигледно за извршители кои што таа своја работа си ја очигледно добро познаваат. Но за секогаш има некоја грешка која што веројатно ќе исплива на површина. И уште едно прашање само околу бомбите. Тероризам се дојавите за бомби или не се тероризам? Има веќе тука некои дилеми и разногласија во обвинителството? Не, нема дилеми и разногласија, значи на почетокот тоа си се води како со такви елементи, врз основа на тоа што ќе произлезе во текот на постапката, се пренасочуваат или во действија на лажни пријавувања или во нешто друго, но на почетокот сето тоа почнува како најсериозно загрозување на виталните интереси на државата, односно како тероризам почнува. А како ќе се диференцира и сето тоа во зависност од прибраниот доказен материјал. Така да нема разногласие, едноставно така се движи постапката. Да.